Demokratska unija za integracija je politička partija koja ima otvorenost, tako da nije deneska imavme razgovori, inicijalni poziciji naši. Ги знаеме и јавноста информирана за нашите рамки, значи интеграцијата во Европската Унија, реализирање на Скопскиот договор во однос на прашањето на специјалното јавно обвинителство, исто така прашањата кои се поврзани со реализација на Охридскиот договор и интеграцијата на нашата земја во Европската Унија и во НАТО, заедно со целосната еднаквост на албанците тука. Така да сметам дека имавме една конструктивна атмосфера, додека финалните одлуки нормално ќе се носат од страна на председателството на чело со председателот Али Ахмети. Денеска имавме средба со представниците на ДУИ, на кој што дискутиравме за актуелнава ситуација во која што Иванов одлучи да не го почитува Уставот и да не го додели мандатот на втората поред парламентарна партија. Сметаме дека овие средби и овие разговори ќе продолжат, дискусиите се водат во двете политички партии, но сметаме дека целта ни е заедничка. Македонија да излезе од оваа криза, час поскоро да добие влада која што ќе се посвети на реформите, на подобар живот на сите граѓани во Република Македонија и шанса за сите да обезбедат вистинска екзистенција во рамките на својата татковина. На сите овие теми ќе дискутираме следниот пат. Ние како држава и како луѓе мора да водиме сметка како оваа држава чекор по чекор да станува постабилна и да станува подобро место за живење на сите нејзини граѓани. И затоа предлозите кои што ќе бидат на маса, ќе ги дискутираме и со македонската јавност.